Временска прогноза на телевизија Телма. Утре не очекува нешто слична временска состојба на денешната, така што подрачјето на Македонија и утре ќе се наоѓа под влијание на претежно стабилна воздушна маса, која не носи променливо облачно време. Повторно во западните делови од земјава очекуваме да има нешто поголема облачност, но ќе биде утре и ветровито со слаб до умерен во западните делови од земјава, ќе има и повремено засилен ветер од западен и југозападен правец. Но ќе биде потопло, минималната температура утре насекаде очекуваме да се движи над нула, а дневната температура нешто повисока во споредба со денешната. Така што во Скопје утре наутро 4, дневна температура до 19 степени. Куманово 18, Велес 19, Тетово 17, во Гостивар и овде релативно топло преку ден, прогнозиран максимум до 16 степени. Прилеп 17, во Битола и овде топло утре, дури 19 степени, Дебар 17, Охрид и Претор утре со максимална дневна температура до 14 степени. Гевгелија и Дојран 19, за Демир Капија утре очекуваме максимум до 20 степени, Струмица и Радовиш 18, Кавадарци максимум до 19 степени. Берово преку ден 14 степени, Штип 19, Виница 17, Свети Николи таму топло преку ден, максимум до 18 степени. Во текот на следните денови ќе се задржи променливо облачно, но ќе имаме појава на нестабилност во петок, значи во попладневните часови и кон крајот на денот со повремени врнежи и од дожд, кои локално очекуваме да бидат и поројни, проследени со грмежи. Дневната температура за петок до 18 степени, во сабота нешто потопло, од 12 до 19, во сабота само со локални и слаби врнежи од дожд, во недела релативно стабилно, но ќе биде и мошне ветровито со повремено засилен ветер од северен правец, кој ќе услови пад кај дневната температура за неколку степени, така што во недела максимумот во интервал од 9 до 15 степени. Благодарам на вниманието и пријатно.